Советот на општина Кичево денеска ја одржа 54-тата седница со осум точки на дневниот ред. Пред да биде изгласан дневниот ред, советниците од СДСМ побараа повлекување на четвртата точка, која се однесуваше на донесување предлог одлука за отпочнување постапка за изработка на локална урбанистичка планска документација за изградба на стопански објект на место викано Бара во село Челопеци. По дискусијата околу овој предлог, Советот одлучи истата да остане на дневен ред на денешната седница. Советниците изгласаа и предлог одлука за донесување на измена и дополна на деталниот урбанистички план за населба Ложионица, предлог одлука за отпочнување постапка за изработка на измена и дополна на детален урбанистички план за населба Пашино, предлог одлука за отпочнување постапка за изработка на измена и дополна на детален урбанистички план за населба Подкрушино, предлог одлука за отпочнување постапка за изработка на измена и дополна на деталниот урбанистички план за индустриска зона Вранештица, предлог одлука со која се утврдува дека ќе се донесе измена на урбанистичка документација за село Лавчани, Кичево, заради вклопување на бесправен објект и предлог одлука со која се утврдува дека ќе се донесе урбанистичко-планска документација, измена на генерален урбанистички план заради утврдување на правен статус на бесправен објект. Советниците ја усвоија и предлог програмата за здравствена заштита, стерилизација и вакцинација на бездомни кучиња, како и предлог програмата за реализација на наменски дотации во областа на животната средина.